Општините почнаа да ги собираат идеите и предлозите за проекти од страна на граѓаните. Преку форумски сесии, општините почнуваат да ги прават првичните проекции за буџетите за наредната година. И покрај тоа што наредната година ќе се бира новата локална власт, градоначалниците и општинската администрација велат дека буџетите нема да бидат напумпани со бројки и проекти, туку ќе се движат на ниво од претходните години. Значи, во последните 3-4 години буџетот се движи во тие рамки. Според најавите од градоначалникот, нема да има некои зголемување, значи буџетот ќе остане во овие рамки. Знаете дека процедурата започна, ние веќе прибираме идеи од граѓаните, од здруженијата на граѓани, од невладиниот сектор и многу е важно тие идеи да бидат вкорпорирани во самиот нов буџет и од тоа зависи колку средства ќе бидат одобрени. Буџетот ќе биде развоен и најголем дел од финансиски средства во буџетот повторно ќе бидат планирани за инфраструктурни проекти кои што ќе се реализираат во 2017 година, што се однесува за ставките за агенции за привремени вработувања и нови вработувања, таму нема да имаме никакво проширување соодветно од 2016 година, така да сега се прибираат сите оние планирања од страна на местните заедници, барања од урбаните заедници, правиме анализа во рамките на општината. 11 општини од источниот регион потенцираат дека во општинските буџети и наредната година приоритет ќе бидат инфраструктурните проекти, нови улици, водоводи и канализации, со цел да се олесни животот и во урбаните, но и во руралните подрачја. Вообичаено советниците буџетите ги разгледуваат и ги усвојуваат на последните седници од тековната година.